U ovim trenucima s nama je gospodin Zoran Zaev, budući predsjednik vlade Makedonije i predsjednik Socijaldemokratskog saveza Makedonije. Nažalost, gospodin Zaev je telefonom, ali bolje ikako nego nikako. Pokušamo danima uspostaviti i uraditi intervju, ali ovo izgleda bio jedini način zbog obaveza gospodina Zaeva. Gospodine Zaev, dobro večer, da se čujemo prije svega. Pozdrav do vas. Благодарам на интересот за случувањето во Македонија и поздрав до сите граѓани на Босна и Херцеговина, на пријателска Босна и Херцеговина. Видимо да сте стално у састанцима. Шта то значи? Дали можемо веќе говорити о неком датуму кога ќе биде формирана влада Република Македонија со вас на чело? Очекувањето во Македонија се дека во овој месец, во текот на месец мај, Македонија ќе има нова влада со новото парламентарно мнозинство и конечно процесите ќе почнат да течат во посакуваниот тек, како што тоа граѓаните на нашата земја ги очекуваат, ама секако и граѓаните на пријателските земји, како што е Босна и Херцеговина. Када се у том случају можемо очекивати у Сарајево, отприлике, као председника влади? Јас се надевам дека една од првите посети како премиер на Македонија ќе биде Сарајево и Босна и Херцеговина. Знаете дека сме две големи пријателски земји. Ние имавме многу брзо пред некои 20 дена посета на еден од председателите во председателството на Босна и Херцеговина, во официјална посета на нашата Македонија. Секако ќе ми биде задоволство заради тоа што навистина имаме многу што да унапредиме во делот на соработката помеѓу нашите две земји. Пред се се надевам на економски план со взаемен интерес на граѓаните на Босна и Херцеговина, но и на граѓаните на Република Македонија. Кога веќе говориме о односима измеѓу земаља регије, како коментирате однос Србије према Македонији, поготово током ових последних догаѓања у Собрању? Значи, Србија е пријател на Македонија и тоа е наш северен сосед. Интерес на нашите граѓани, интереси на граѓаните на Србија да унапредиме соработката, таа да расте и да се зголемува. Јас не сум задоволен од нивото на соработка што го имаме сите земји овде во регионот и една од првите мои задачи како нов премиер ќе биде да унапредам соработката со соседните земји, но сите земји од регионот, посебно чувствителни сме позитивно ние кон земјите од бивша Југославија. Тоа е трајно пријателство кое што не поврзува и не е причина повеќе да ги изголемиме соработките. Секако од огромен интерес на граѓаните на Македонија е унапредување и изголемување соработката со Република Србија. Како коментирате да Александар Вучич ипак подржавао ВМРО ДПНЕ у овој причи око Македонија и формирање владе нове? Јас на изјавите на премиерот на Србија и едниот председател на Србија гледам секогаш на пријателски основ кон Република Македонија. Не смеат да бидат личните релации или слично пречка за унапредување на нашите односи. Политика и политичари сме, но јас знам дека сакам да соработувам со раководството на Република Србија и да го унапредувам тоа раководство. Јас сум имал прилика неколку пати да се слушнам со господинот Вучич во минатото, додека беше кризата, заради тоа што беше човекот загрижен за кризата во Македонија. И тоа е однос на пријател на земја, која што е пријателски настроена кон Република Македонија. Ова го сметам како позитивни чекори за унапредување на идната соработка помеѓу Република Македонија и Република Србија. Последних дана актуелна е прича у медиима Велика Албанија. Еди Рама тврди, изјавио е тоа, уколико Европска унија не прими Балкан, да ќе стварати Велику Албанију, Косово и Албанију. Забринјава ли вас тоа? Јас знам дека еднината на целиот Западен Балкан, така како што го нарекува Европа, е во Европската Унија и тоа со полноправно членство. Се надевам дека ќе ги искористиме сите позитивните моменти кои што вршат притисок врз Западна Европа да продолжи со проширувањето на Европската Унија. Но се исто така се надевам дека нашите земји ќе дадат причини за Европската Унија побрзо да се проширува. Мислам на Брекзитот, мислам на национализмот кој што се јавува во Западна Европа и слично. Мора да имаме причина, ние сме мултиетнички регион, целиот Западен Балкан. Тоа е една одлика на разноликоста и на Европа, на современата Европска Унија. Ние сме Европа во мало. Верувам дека
целиот Западен Балкан нема друга алтернатива освен полноправно членство во Европската Унија и затоа изјави од таков тип немат иднина. Единствената иднина е полноправното членство во Европската Унија на сите наши земји, вклучително и на Албанија и на Косово. Желим вас још питати неколико ствари везано за унутарње стање у Македонији. Да ли је била Македонија на ивици гражданског рата, међуетничког сукоба током ових последњих дешавања, као што смо могли чути? Македонија беше исправена пред големи ризици, но граѓаните не дозволија, а вклучително и ние политичарите со нашата присебност и слично. Ги примивме ударите врз нашето тело, врз нашите глави, облеани со крв бевме ние, пратениците во парламентот, но граѓаните не дозволија да се судрат меѓу себе. Ние сме мала земја, нешто слично како Босна и Херцеговина. Толку сме малку што родни ни фаќаме едни со други. 1.600.000 жители останаа да живеат во Македонија после сите овие миграции и напуштање на младите генерации на секаде по Западна Европа. Јас сум среќен што трезвеността кај нашите граѓани од сите етнички заедници овде во Македонија, вклучително македонската, албанската, но вклучително и босанската заедница во Македонија, и српската, и турската, и влашката, ромската, сите заедници, дадоа огромен придонес на солидарност, на меѓусебно помагање, меѓусебно разбирање и не дозволија да има судир на граѓани со граѓани. Кој вас е покушао убити у згради собрања, господине Заев? Докажени веќе во нашите медиуми излегува податоците за луѓето, тоа се криминални групи луѓе кои што порано биле осудувани за убиство, за силување, за големи криминали или слично, формирани под превезот на некои си квази патриотски здруженија, влегува во собранието, јас сум убеден со обид за умисла, за убиство со умисла, така е по нашиот закон, по план, да одземат животи на пратениците. Прво мојот и на неколку други пратеници кои што се лидерството на новото парламентарно мнозинство. Среќен сум што не успеа во својата намера. Останаа лузните по нашето тело, по нашите глави, за да сведочат дека сме воделе правична битка по гандиевски метод, кога на мирен и миродопски начин добило право парламентарно мнозинство да носи одлука во интерес на демократските процеси за формирање на нова реформска влада во Македонија. Јас се надевам дека тоа никогаш повеќе нема да се повтори во Македонија и никаде на светот нема да се случи вакви насилства кои што ги видоа граѓаните на целиот свет. Протести јаш увек трају, дали вас тоа забринјава? Протестите веќе се намалени, јас се надевам дека овој викенд ќе завршат како протести. Сериозна причина е се по сериозната гаранција која што ние како отчетна и одговорна наредна власт ги даваме одговори на тие наши сограѓани кои што протестираат заради тоа што таму постои понекогаш тие веруваат некоја сериозна загриженост, ги дадовме одговорите и се повеќе верувам дека таа загриженост поминува. Испраќаме цело време пораки на соработка, реално на нас како идна власт ни треба соработката со идната опозиција, со нашиот политички опонент, во интерес на граѓаните, во интерес на државата и во интерес на нашите перспективи во Европската Унија и во НАТО. Господине Заев, хвала вам за ова интервју на овакав начин за Дневник ТВ1. Vjerujemo kad se prođe, kad se formira i vlada Republike Makedonije, da li u Sarajevu, da li u Skoplju, radit ćemo intervju na onaj drugačiji, neki će reći profesionalni način. Vi blagodaram mnogo za interesot. Znajete deka imame golema bosanska zajednica ovde u Makedonija, koje što ve sledi, delot našite kabelski operatori pokrivaat vašate televizija. Ова значи пријателски однос. Јас сум среќен што имав прилика еве макар и телефонски да дадам изјава информации за граѓаните на Босна и Херцеговина, но еве прва прилика ќе ми биде чест и задоволство и да дадам директно во камера интервју за вашиот медиум и за граѓаните на Босна и Херцеговина. Мене такоѓе, хвала најлепше. Бил господин Зоран Заев, будучи председник владе Република Македонија.